Денес во општина Битола се одржа 15-тата седница по ред на Советот за развој на Пелопонескиот регион, на кој се формира регионален одбор за управување со отпад, на кој беа присутни и претставници од Министерството за животна средина. Тоа е нова законска обврска која произлегува од измените на Законот за управување со отпад и всушност еден чекор повеќе во воспоставувањето на интегрирано регионално управување со отпад. Тоа е обврска за сите региони во Република Македонија. Пелагонија е трет регион која го формира практично овој регионален одбор за управување со отпад, кој ќе биде раководен, односно негови членови се градоначалниците на сите општини кои што се членови на тој регион, и со еден претседател кој ќе има мандат од 2 години и ќе се менува и ќе раководи со овој регионален одбор за управување со отпад. Значи, ова се однесува исклучиво на прашања кои се поврзани со управувањето со отпадот. Ова тело ќе се занимава со донесување на политики, стратешки документи, значајни одлуки за регионот, но исклучиво во делот на управувањето со отпадот. А придобивките се или ќе бидат најмногу за граѓаните, затоа што знаете дека сѐ уште Република Македонија има дел несредени работи во делот на екологијата, меѓутоа со обврските и критериумите на Европската Унија ние се прилагодуваме според сето она што го бараат од нас. Така што мислам дека овие, би рекол, регионални советите на регионите, иако доста срамежливо, срамежливо велам затоа што финансиските можности не се многу големи, тоа оди директно се буџетира од буџетот на државата, така се замислени, преку центрите се обидуваме да помогнеме во делот на инфраструктурата и сето она што е надлежност на регионите во однос на општините. На седницата, освен измените во Законот за управување со отпад, се дискутираше и за акцискиот план за работа на Центарот за развој на Пелопонескиот плански регион за 2013 година и други тековни теми.